Morat među poluvremenjata je na terenu, a Vardar vodi 1-0 so fenomenalni od pogodok na Darko Micevski. Se revanšira, se odmazduva za onaj neiskoristen penal kon крајот на февруари во судиското надополнување од мечот против Работнички од минатата сезона. Полувреме прилично комотно домаќините го сватија Вардаровиот тим и забележувате една можност. Лазаревич, долга топка, Петковски спушти елегантно и извонредно реализираше Дарк.